Добар ден! Вторнично издание на пладневните вести на Канал Плюс. Почнуваме веднаш по кратката најава за делот со држините. Пред македонските пратеници денес се предлог законски измени за можност за докуп на стаж. Најголем бенефит се очекува да имаат повозрастните граѓани со неплатен стаж до крајот на 2008 година. На крајот на неделата завршува рокот за аплицирање за земјоделски и сточарски субвенции. Да не се чека последниот ден, апелираат од Министерството за земјоделство. Надминување на предрасудите и стереотипите. Ова е дел од програмата на ромската невладина организација Сонце од Виница. Најголем дел од обуките се за едукација на ромите. Собранието на Македонија денес гласа за предлог измените на законот за пензиско осигурување за можност за докуп на стаж. Се смета дека со овие измени бенефит ќе имаат повозрастните граѓани кои без работа останале во 90-тите години, кога многу компании ставија клуч на врата и илјадници останаа без работа. Предлог закон за изменување и дополнување на законот за пензиско и инвалидско осигурување, со кој треба да се создаде можност за докуп на стаж за граѓаните на кои не им е платен придонесот за пензиско и инвалидско осигурување за период од 31 декември 2008 година. Денес треба да се разгледа на седницата на Собранието на Република Македонија. На овој начин граѓаните ќе можат да го остварат своето право на пензија или пак на повисока пензија, со правото по повластена стапка да го докупат стажот, кои во минатото работеле во компаниите и не им биле платени придонеси, односно згаснале како резултат на стечај, ликвидација или најразлични причини. Со овие измени и дополнувања во плане да се воведе законска можност, конкретно за повозрастните категории на граѓани кои ја изгубиле работата во 90-тите години во моментот кога се затвораа голем број на фирми и голем дел од луѓето останаа без работа. Според овој предлог закон за пресметка и плаќање на придонесот ги изнесува 50% од просечната плата за претходната година. Од годината кога е поднесено барањето за плаќање на придонесот за пензијско и инвалидско осигурување. Со овој закон се очекува да бидат опфатени околу 20.000 граѓани, кои би можеле да го искористат ова право. До крајот на неделава истекува рокот за поднесување барање за субвенции за земјоделско и сточарско производство. Заинтересираните земјоделци треба да поднесат барање во подрачните единици на Министерството, каде што ги имаат регистрирано земјиштето, а сточарите да ја проверат бројката на регистрираниот добиток. Надлежните апелираат земјоделците да не го чекаат последниот ден за аплицирање, а пролонгирање на рокот нема да има. Лани скоро 74.000 земјоделци поднесоа барање за субвенции, најмногу за тутон и полјоделски култури. Годинава за земјоделски субвенции се обезбедени 150 милиони евра. Продолжуваат едукациите за ромската популација во Виница. Покрај бесплатното образование, континуирано се работи на надминување на традиционалните предрасуди и стереотипи за ромите. Проблемите со кои се соочуваат младите па и возрастните роми беше темата на еднодневната работилница која викендот се одржа во Виница. Имано истата програма Ромет од својот на Европа се имплементира во 23 држави во Европа, меѓу која и Македонија. Нашата организација одговорна во оваа држава да имплементира. Општина Виница е дел од програмата од 2012 година па до денес. Денес тука имаме средба со представници на ромската заедница, во која што имаме сесија за идентитет и култура на ромите и лидерство. Значи денес ни е работна сесија во делот на развивање на капацитетите за да ромската заедница го доближиме делот на идентитет и култура на ромите. Ромет во Виница има одржано повеќе од 20 обуки во кои се вклучени повеќе различни генерации од ромската популација. Проектите за унапредување на положбата на ромите во континуитет се спроведуваат во сите области, но најмногу во делот на образованието. Од бесплатна градинка за 50 дечиња од ромска националност, па до бесплатно образование за возрастни роми, за кој Виница се вклучи во втората фаза од овој проект со нови 37 лица.
Инако според статистиката на Ромскиот центар во Виница живеат околу 1700 роми, од кои 320 се во странство, невработени се водат 474, а 209 домакинства се корисници на социјална помош, додека пак 33 домакинства користат додаток за трето дете. Од Семче до големо дрвце, голема сребрена новогодишна елка е мотото на овогодинешниот ден на дрвото, во чии рамки утринава во основното училиште Димитар Влахов во Штип. Најмалите учеа како од семка настанува дрво. Активноста е во рамки на 15-тата акција Ден на дрвото, Садница Плюс. Ова е четвата поред акција Садница Плюс како дел од масовната акција Ден на дрвото за садија својата иднина, граѓанска иницијатива која што доби целосна подршка од страна на владата на Република Македонија како активен партнер со активно учество преку обезбедување на досега 50 милиони садници за сите 15 акции поред и засадување на површина од преку 10.000 хектари. И нешто што е посебно битно за ова што го спомнав е дека зафатеноста на дрвцата кои што се засадени на садниците е преку 60%. Утре дел од патниот правец Скопје-Велес од 52-тиот до 53-тиот километар после манастирите поради изведување градежни работи на пат минирање. Сообраќајот ќе биде во прекин од 10 до 12 часот. Во зависност од обемот на работите, можни се повремени пропушувања на возила. Денес сообраќајот на сите државни патишта се одвива по наместа влажни коловози, заради што Автомото Сојузот на Македонија препорачува внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. Вчера започна драмскиот аматерски фестивал во Кочени, на кој учествуваат 15 театарски групи од Македонија и една од Нови Пазар, Србија. На фестивалот свое представување ќе имаат и членовите на драмската секција при основното училиште Гоце Делчев од Штип. Утре на сцената во Домот на културата Бели Мугри во Кочени, со почеток од 12 часот, ќе одиграт представата Снег во јуни во режија на наставници по македонски јазик при ова Штипско основно училиште. Општинското основно училиште Гоце Делчев од Штип е мултиетничко училиште во кое своето образование го стекнуваат деца од повеќе малцинства. Освен македонско, голем е бројот на ученици од ромското и влашко малцинство. Токму затоа наставниците по македонски јазик кои ја водат драмската секција дојдоа на идеја да реализираат представа со симболичен наслов Снег во јуни. Представата се однесува на еднаквоста во разликите. Станува збор за опишување на месеците во годината кои се поврзани меѓу себе, исто како и ние луѓето, со одредени разлики, но со исти емоции. Снег во јуни е симболична представа која ги симболизира 4-те годишни времења кои се различни, 12-те месеци кои имаат различни карактеристики, како што и учениците во нашето училиште се сломешан етнички состав, сите се различни, а сепак сме исти. Од таму потекнува и насловот, сакајќи преку символиката на годишните времења и 12-те месеци да представиме дека сите сме различни, а сепак сме исти, сите другаруваме и сите заеднички го делиме сето наше секојдневие. Со Снег во јуни, Обштинското основно училиште Гоце Делчев има учествувано на повеќе конкурси, меѓу кои и за учество на токму 51-то издание на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани, за каде беше потребно целата представа да биде снимена на компакт диск, кој подоцна беше испратен до одредена комисија. Заинтересираните љубители на драмскиот театар ќе може да ја видат представата Снег во јуни на сцената на Домот на културата Бели Мугри во Кочани во среда во 12 часот. Државниот музички училишен центар Сергеј Михалов Штип го подготви годишниот концерт на учениците од оделот по пијано. Вечерва во мултимедијалниот центар на угада во Штип од 18 часот ќе настапат учениците од основното музичко училиште, а од 20 часот ќе следи концертот на средното музичко училиште. Поканете се сите љубители на класичната музика. Најмалку 800 лица починаа во Индија од пеколните горештини и исклучително високите температури кои зафатиа неколку делови од земјата.
Во изминатите денови температурата во некои делови од Индија, а особено во районот на Алахабад, се искачија до 48 степени Целзиусови. Во последните денови во поплавите во Тексас загинаа 4 лица, откако 14 годишно дете и неговото куче беа пронајдени удавени во одводен канал во предградието на Далас. Во неделата беше откриено тело на маж во надојдената река Бланко, а во саботата беше пронајдено тело на една девојка. Во 24 окрузи на Тексас прогласена е вонредна состојба. Најстарата личност во светот, Джерелиан Тали, го прослави 116-тиот роден ден на црковен собир во Северната сојузна држава Мичиген. Тали живее во предградие на Детроит, а својата долговечност ја поврзува со низината верба во Господ. Таа никогаш не пушела, ниту пиела алкохол. Единствената операција во животот имала кога ги извадиле крајниците. Откако победнички се врати од Турново, фудбалскиот клуб Брегалница утре ќе го одигра завршниот надпревар од оваа пролетна сезона. Брегалница во Турново ја продолжи одличната низа на победи и веќе 12 кола поред сините не знаат за пораз. Утре на градскиот стадион во Штип, фудбалскиот клуб ќе го одигра последниот надпревар против екипата на Пелистер. Оно што сигурно е јасно е дека сините покажа одлична и храбра игра и со тимски дух се изборија и наредната сезона да блескат во првата лига. Од последното одиграно коло, за најдобар тренер на колото е прогласен Владко Костов, тренерот на Брегалница, човекот кој ја одбележа пролетната сезона и ја преброди Брегалница, односно 13 надпревари го предводи својот тим без пораз во лигата. Ова е се во првото информативно издание денес. Повеќе за актуелните случувања на истокот гледате во дневникот во 16:30. Во меѓувреме информирајте се на веб страницата kanalplus.mk. Пријатен ден.